9 декември 2017 година. Во средишниот дел над Балканот, Босна и Херцеговина, Хрватска, постепено Србија, Црна Гора, навлегува влажен бран, врнежи од снег на повеќе делови од Балканот и на пониските места снежни виулици. Во Македонија, веќе во западните делови постепено навлезе влажниот бран со дожд на пониските и снег на повисоките места, но во текот на попладневните и вечерните часови, овој влажен бран ќе се прошири на повеќе места од Република Македонија, така да во северните и западните делови ќе врне снег и на пониските места, значи над надморска височина 500, 600, 700 метри. Значи, снег се очекува и на пониските места. И во Скопје, во пониските реони од градот, и во Велес и на други места, можно е и на пониските места да заврне снег. Еве, во вечерните часови и кон недела утринските часови се гледа како може дека да заврне снег и на пониските места. Така ќе биде времето до недела во текот на предпладневните часови, а потоа кон крајот на недела постепено времето ќе се стабилизира. Значи, можно е, уште еднаш да напоменам, дека снег да заврне и на пониските места. Од понеделник постепено стабилизирање на времето и во наредните неколку дена ќе има стабилно време со променлива облачност, ќе има повеќе сончеви периоди и пораст како на дневните, така и на утринските температури. Толку од ме.